Премиер Атакумов. Тук е заменник председател на Влада Атакумов. Еве. Не, няма проблем. Почитувани граждани, господине Груевски, вашата влада за всяко е поставено прашање за разчистување на скандалите и аферите, кои ги предизвикува во своето владење, го одговара со нов скандал, поголем и пострашен од предходниот. За жал, господине Груевски, за вас тоа премина во рутина и секојдневие, ама за граѓаните стана пеко. Имам две пратенички прашања. Господине Груевски, вашиот прв братучит и вие лично го потврдивте скандалот со преведувањето на Сашо Мијалков на белградскиот аеродром, откако во неговата турба беа пронајдени пиштол и хирушки ракавици. Значи, ова не е монтирана и лепена информација, жива вистина. Како главен лик во драмата на белградскиот аеродром, вашиот доблесен братучет, хватен со пиштол кај него, кога бил приведен, се правдал дека го заборавил пиштолот. Ама во оправдањето доблесниот Мијалков признал дека непроверено поминал на аеродромот во Скопје преку македонските граници. Најголем успех на оваа власт, начело со вас, е што направивте и со дела покажавте дека во Македонија правдата е мисловна именка. До неја не се доаѓа, освен ако не е човек близок до вас. Очигледно фамилиарните врски помеѓу Никола Груевски и Сашо Мијалков се причина овој огромен меѓународен скандал да се забошотува. Како вашиот братучет Сашо Мијалков успева да ја помине контролата на аеродромот во Скопје и кој му дозволува да проаѓа непроверен преку македонските граници, веројатно допрва ќе треба да утврдува некоја независна истрага. Господине Груевски, опасно е да промовирате анархија во држава, оправдувајќи го кривичното дело на вашиот братучет со образложение дека е доблесен што го признал кривичното дело. Со ова ги поттикнувате и другите сторители на суд да признаат дека сториле кривично дело и за тоа наместо законски предвидена казна од вас да добијат комплимент доблесен. Клучно е што се носи во своите непроверени куфери Сашо Мијалков кога излегува од Македонија и зошто тој не е контролиран како секој патник или граѓанин. Не е шега. Пиштол во авион го прави скопскиот аеродром опасен за летање. Моето прашање е следно. Дали вие како премиер гарантирате дека вашиот Сашо Мијалков кога патува поминува низ контрола и што крие во непроверените торби? Но ето второ прашање исто така упатено до Никола Груевски. И се однесува на издавањето на дипломатски пасош. Дипломатскиот пасош се издава на експерт во исклучителен случај со ограничен рок на употреба додека е потребен предстојот во странство на тоа лице. На Мијалков дипломатскиот пасош му е издаден на 29 август годинава и со трајање од 5 години. Сашо Мијалков ја напушти позицијата директор на УБАКа по скандалите со прислушкувањето и случувањето во Куманово. Прашувам, дали скандалозното издавање на дипломатскиот пасош на братучет од ваш Сашо Мијалков е поврзано со пренесување на сомнителни работи во неговите куфери преку македонските граници? Благодарам.